ќе бидат работно ангажирани моментално невработени лица со ниска квалификација или по возрастни лица од 55 годишна возраст. Лицата ќе бидат ангажирани за период од 6 месеци. За време на работниот ангажман ќе добиваат финансиски надомест од 7600 денари за лице месечно, во кој е вклучено и осигурување во случај на несреќа при работа и професионално заболување. За време на обезбедување на финансиската подршка, ангажираното лице не ги губи правата по основ на невработеност, односно додека користи ваков социјален трансфер, тој додека трае ангажманот ќе биде ставен во мирување, а по завршувањето на ангажманот повторно ќе има правна сила. Лицата го задржуваат и правото на здравствено осигурување. Во идниот период преку општините ќе бидат работно ангажирани уште дополнителни околу 2000 лица за вршење на јавни работи. И за нив ќе бидат одвоени дополнителни 1 милион евра и ќе важат истите права. Со ова, вкупно ќе бидат работно ангажирани околу 4000 лица кои ќе добиваат надомест од 7600